Она што нам ни следува овдека во утренски брифинг во 8 часот и 50-51 минута е нашиот Дејан Андоновиќ. Дејан, добро утро. Добро утро. Дејане, како стоиме на меѓународен план? Предпоставам дека короната царува на 90% од темите. Короната царува на 99% од темите, а и она 1% е под влијание на корона, така да некако изминативе 2 месеца сме околу коронавирусот, ќе станаме епидемиолози од што ги следиме. Состојбите ги броиме и статистиките. Морам да ти кажам дека кога ги гледам дневниве планови што ги правиме за нашиве утрински брифинзи, па веројатно над половина од гостите ни се доктори. Јас не сум видел толку лекари, доктори, експерти медицински од разни области да бидат гости. Дојдоа нивните 5 минути кои што ќе траат со месеци веројатно, барем по медиумите. Да, можеме да направиме еден медиумски конзилиум комотно, бидејќи ние новинарите некако станавме овие проценки, бројки, статистики, каде се шири, каде се намалува, како се шири вирусот, па уште мала некоја доедукација веројатно што ќе можеме да им помагаме за идните епидемии. Ќе отвориме амбуланта по овие наши медиумски. Епидемиологијата стана многу популарна. Во секој случај, шегата на страна, бројот на заболени во светот е надмина, цифрата од 1,8 милиони инфицирани, а починати се над 114.000 лица, но она што денеска сакам да го кажам во рапортот е дека нешто дава малце доза на оптимизам, бидејќи бројката на излечени изнесува 1/4 од вкупниот број на случаи во светот. Да, тоа инаку ретко го кажуваме, некако превладуваат овие бројки на заболени, па дури и во Македонија. Добро, кај нас е бројката на излечени се уште околу 10-15% се движи. Меѓутоа, треба да се каже дека 1/4 на светско ниво од заболените се всушност излечени. Да, 500 некаде се излекувани без вистински лек и без вакцина. Значи тоа е еден голем успех и можеби би требало малку позитивистички да делуваме врз јавноста, бидејќи само црните бројки прават дополнителна депресија, но секогаш има црно и бело во вистината. Во секој случај бројката на излекувани ветува, особено што се уште нема лекови и правите лекови не се најдени и вакцината. Најмногу излекувани има во жариштето светско каде што тргна во Кина, има во Шпанија, има во Германија, има во Италија, има и во САД. Но во САД исто така и бројот на жртвите во моментов е надмина бројката, односно е рекордер по број на жртви, има околу 23.000 починати, Италија со 19.000, Шпанија со 17. Поради начинот на кој се развива и се шири болеста, американските здравствени власти оценуваат дека е неизвестно одржувањето на претседателските избори во САД, закажани за 3 ноември, бидејќи Националниот институт за инфективни болести и алергии засега не може да процени дека луѓето ќе можат да излезат на избирачките места во ноември и дека нема новата зима и новата есен која ќе доаѓаат од септември, нема да развијат некој друг нов вид на мутиран вирус. Тие се песимисти, бидејќи можеме да видиме и новата состојба што се случува во Кина, тоа е дека се зголемува бројот на инфицирани. Значи Кина која направи една, би рекол, победа објави врз коронавирусот, сега повторно се соочува со ново заразени. Тие се вадат дека тоа се заразени кои од странство доаѓаат, но тие асимптоматски пренесители на болеста за сега ми се чини контраверза и енигма за експертите во светот, за епидемиолозите и инфектолозите, бидејќи не знаат дали е ова нов бран, дали е ова нов тип на вирус, како ќе се движи, што ќе се движи, така да малце внимателно светската јавност ги следи случувањата во Кина. Значи, последиците се во САД и Европа, но причинителот Кина повторно има зголемување на ново заболени, па ќе чекаме да видиме што ги кажат и кинеските здравствени власти, но и Светската здравствена организација, бидејќи очигледно има обид за нов бран на коронавирусот во светот, особено тој доаѓа од Кина. Дејане, во меѓувреме и овој викенд продолжија расправите околу тоа
како на меѓународно ниво да се координира помошта, која е улогата на Светската здравствена организација. Гледаме еден агресивен пристап од страна на Трамп, кој што се повеќе ја обвинува. Само да подсетам, американците се над 55% финансиери на Светската здравствена организација. Следната по финансиска поддршка е Кина, која што е барем дупло помалку од американците. Трамп дури најавува напуштање на оваа светска организација здравствена, правење на некакво ново тело. Тоа е сепак и дел од неговата инаку како да кажем, меѓународна соработка по старите принципи. Така, антимеѓународна кампања. Се чини дека тој празен простор што го оставаат американците зад себе, бидејќи тие благодарејќи на Трамп напуштија многу меѓународни сфери во кои што ги диктираа, да кажем, односите на еден позитивен начин, дека таму сега се поагресивно се вметнуваат и кинезите, па не само тоа, не само тие, туку и русите и така натаму. Како помина изминатиот викенд во таа смисла? Се зголемија кавгите, се намалија, Трамп дури најавува и посебна истрага која што ќе мора да се спроведе за тоа што всушност се случувало со вирусот во Кина и дали не биле криени податоци околу неговиот развој, што подоцна ќе се испостави како исклучително опасна тенденција доколку била таква за останатиот дел од светот. Значи, Трамп уште во почетокот на својата предизборна кампања 2016 година, а и подоцна кога стана претседател, најавуваше пресметка со финансирањето на меѓународните организации. Сашо, ќе те подсетам дека тој дури го доведе во прашање и финансирањето на НАТО, алијансата, сметајќи дека сад премногу вложуваат, премалку добиваат. Ова со Светската здравствена организација како да му дојде онака актуелно, па и со него да се закани дека ќе се пресмета. Не верувам дека ќе го направи тоа, но факт е дека со Кина имаат страшна геостратешка битка во светот за доминирање. Тој ја имаше онаа битка со Кина, ова со коронавирусот дополнително се ескалираше, ми се чини. Тој обвинува Кина дека е причинител за вирусот и уште обвинува Кина дека крие податоци и дури ја става Светската здравствена организација дека е соучесник во прикривањето на вистината. Но изминатиот викенд повеќе беа насочени во духот на светот, бизнисот да се заштити, беа насочени околу неј преговори на земјите членки на ОПЕК, односно на државите кои се најголеми производители на нафтата. Ќе подсетам дека поради енормното зголемување на производството на нафта помеѓу Русија и Саудитска Арабија, имаше голема слободна нафта на светскиот пазар, а помала побарувачка, потаму се намали и цената на нафтата. Под притисок на Трамп, ОПЕК и земјите членки седна и се договара изминатиот викенд и заврши, и синоќ ја прогласија дека е завршена втената војна, но дека поради коронавирусот бензините ќе останат и натаму ефтини. Причина за ова е дека иако ќе го намалат земите извознички на нафта, производството на нафта ќе го намалат на одредено ниво да се стабилизира светскиот пазар, сепак побарувачката на нафта во светот во моментот е мала, бидејќи економиите се запрени, не работат или не работат со оној капацитет кој е посакуван, па оттаму се најавува дека мерките ќе стапат на сила од 1 мај, но се очекува ова лето и натаму да останат ниски цените на нафтата и нафтените деривати на светско ниво, бидејќи побарувачката е се уште мала. Како ќе се придвижуваат економиите, така веројатно ќе се зголемува побарувачката, потому ќе се зголеми и цената на нафтата. Но оваа изјава, односно овој договор, беше синоќа соопштен од Доналд Трамп, кој не пропушти на некој начин да триумфира дека тој е иницијаторот да ја спаси светската економија и дека тој е иницијаторот да го спаси светот, еве со нафтата, што е во улога на она негова пиар кампања, бидејќи покрај проценката на инфектолозите, Трамп веројатно не ни размислува дека нема да има претседателски избори на 3 ноември годинава. Дејан Андоновиќ, благодарам за ова исцрпно осврнување на светот и корона кризата во изминатиот викенд. Остануваме во контакт, се слушаме и утре. Работиме сите што можеме од дома. Благодарам уште еднаш, Дејане.